Добро дојдовте во најновото издание на Инфорегион. Во оваа емисија ќе погледнеме како поминаа 4 дена на најголемата и најлудата забава во Македонија, а тоа е фестивалот на пивото во Прилеп. Ќе поразговараме исто така и со водителот на пивофестот Жаре Димитриовски. А како предлог дестинација ќе ви препорачаме да отидете во манастирот Свети Никола во Прилепскиот дел на Маријово. Одлична забава, ладно пиво, вкусна скара и многу позитивна атмосфера. Вака поминаа 4 фестивалски денови во Прилеп. Да погледнеме што се случуваше во Прилеп изминатава недела. Најлудата забава во Македонија. Многу дружење, позитивна атмосфера, ладно пиво и вкусна скара. Вака со неколку зборови може да се опишат 4 дена колку што траеше годинешниот 14-ти поред пиво фестивал во Прилеп. И покрај малку лошите временски неприлики, градот уште еднаш докажа дека е способен да организира настан од европски калибар. Фестивалот го посетија јадници луѓе од целата држава, но и од Балканот. Според организаторите, фестивалот останувал најголемата фестивалска манифестација во Македонија и покрај големиот број на неуспешни копии кои што се појавиле во неколку градови. Гостите презадоволни од она што го понуди Прилеп и фестивалот. Дел од нашите иселеници кои живеат во странство специјално се вратиле тука за овие денови. За прилепчани пак оваа манифестација е гордост. Најубавите денови во годината се за нас и многу ми е мило што македонскиот народ или општо се доаѓа во Прилеп, се дружиме. Атмосферата во градот е на високо ниво, стварно пивофестот значи многу за Прилеп, затоа што тука се собрани сите на едно место, како од Австралија, од Америка, од Канада, од сите држави. Ние сме родени во Прилеп, живееме во Австралија, близу Сиднеј, а не во Сиднеј. Али ова вечер што гледам многу сум изненаден. Нема зборови што да кажам. И затоа се вратиме директно за да видиме овде како е на пивофестов. Само за пивофест си дојдовме. Од Перт, од Австралија. Си дојде ќерка ми, ние со мажот ми си дојдовме. Од Австралија. Како ја оценувате атмосферата тука во Прилеп? Убаво, многу, преубаво. Супер е, многу е добро. Вака како прв ден, не знам, да видиме уште не почна, па да видиме како ќе ни биде понатаму. Од Скопје. Прв пат ми е. Сега ми е прв пат. Добро е, супер е. Пивофест е многу добра работа. Како и секоја година, организаторите се погрижија да бидат задоволени сите музички вкусови на гостите. Јас сум од Велес, втор пат доаѓам овде и ми изненади што времето е погодено, мислам, не врнеше до пред некое време. Добра музика, добра храна, се е супер. Доаѓаме поради убавата забава, дека вечерва мислиме дека ќе биде најдобро. Бидејќи ќе пејаца Лукас и Рада Мајловиќ. Како оценувате забавата тука во Прилеп? 100% дека ќе биде премногу добро. Значи овој фестивал представува за сите добра музика, има секаков вид на музика. Супер е. Слушам многу од Австралија дека пивофест најубаво да видам каков е. И како ти се допаѓа? Многу убаво до сега. Пиво, јадење, што било. Убаво, музика, свирење. Прв пат доаѓаш? Прв пат. Па, брат, дружење, забава, пиво. Добро е, супер, одлично. На фестивалот можеа да се видат дури и кинези. Ние сме од Кина, работиме на еден проект во Скопје. Прв пат сме тука во Прилеп и е навистина одлично. Мене многу ми се допаѓа храната, особено скарата, исто така и пивото е добро.
Од фестивалот и од профитот беа задоволни и угостителите. Кебапчиња, бела вешалица, димена вешалица, пилешки ражничи, свински ражничи, зелјанче, кумановско, ловачка, плескавица. То се бара немногу. Зелјанче кумановско највише. Ова трета вечер ја оценувам како изуzetно посетена. Има доста посетители, има доста движење низ градов и се му честитам на сета веселба. Восхитени од одличната забава и позитивната енергија, останаа и пеачите кои гостуваа на фестивалот. Јас секогаш се држам што публиката мисли за нас. Нема лоша публика, само има лош извоđач. Сегде е публиката, али кога си дома е најубаво. Кој е рецептот за толку години постоење на Парти Ваља? Само јадење на лути пиперки и лутеница и нема друга. Како успевате секогаш да имате хитови кои ги слушаат сите генерации, буквално од 7 до 77? Ние се трудиме да немаме хитови, него да имаме песни. Мислите дека вашите песни не се хитови, кога сите ги пеате? Не се инстант хитови, тоа се песни. Песни кои траат, така. А што ново можеме да очекуваме од вас? Ново е веќе месец мае новата песна за малку нежност, се работи, секогаш се работи, така да, покористам и овој момент на 3 септември сме на борба на грозјето у Кавадарци, повторно сум дома, ќе биде супер. Во Прилепу не сум никад била Во Прилеп сум прв пат, исто и во Македонија. И ова е одлична можност да видам како публиката реагира на моите песни. И многу се радувам што сум тука. Веќе неколку години се договараме, меѓутоа не можеме да се ускладиме со термини, така да баш ми е мило што еве годинава конечно го договоривме мојот настап на Пиво Фест. Прилеп ми е многу драг град, бидејќи во детството многу често доаѓав тука. Нели блиско е до Битола, имам и роднини овде, така да го ептен убави спомени ме врзуваат за Прилеп, а многу малку сум настапувала. Јас сум ова човек кој 30 години 30 години се занимавам со музика и мислам дека имам право да судам околу фестивалите. Синоќа, она што го доживеав тука може да се стави на ниво на спектакл. Тоа ниво на спектакл јас за 30 години музичка кариера го имам доживеано само 5 до 6 пати.
Одлично е тука. Има доста емоција. Прв пат сум тука во Македонија и навистина не очекував дека ќе има толку позитивна енергија во Прилеп. Благодарам за можноста да настапам тука. Како и секоја година, хотелските капацитети беа премалку да ги примат сите оние кои што сакаат да присуствуваат во Прилеп во 4 фестивалски денови. Затоа општината, како и секој пивофест, организираше бесплатен кампинг простор на паркот на Револуцијата, каде годинава, освен млади, кампуваа и цели фамилии со деца. Ме смеште, не може да најдеме смеште. И последна минута шатор. Искиснавме малку, ама сега резервиравме за до година. До година имаме смеште каде. Красно, прекрасно, супер е. Се е супер. Забавата пивофест како? Одлично. Немој мајке, прв пат кампуваме тук. И како кампувате? Па за мене беше добро, ама другарите тешко спијат, не навикнати. Како е забавата тука? Феноменално. Да, имаме по 4 пат, мислам дека. 10 души сме секоја година, тоест ова ни е втора година во кампот Могила. И да. Каква е забавата тука? Каква атмосфера? Супер е, вчера малце дождот не зафркна, ама добра беше. Од општината упатија благодарност до сите спонзори и предпријатија кои помогнале околу организацијата на еден од нашите најголеми туристички брендови. Градоначалникот на Прилеп рече дека магијата на фестивалот и позитивната енергија била главната причина за големиот број на посетители. Ристески истакна дека деновиве се појавиле и скептични коментари, дека фестивалот нема да се одржи заради повеќе причини и дека немало да биде успешен. Но според него, сето тоа било демантирано од големиот број на гости. Дека е тоа така, можевте да забележите и самите од присуството на големиот број на туристи кои ги имаше во нашиот град. Имавме пред се нашите селеници голема благодарност кои секојаш се, како да кажам, и емотивно поврзани со овој фестивал и кога и да идат во посета на Македонија гледаат да биде периодот кога е фестивалот на пиво. Да ги поздравам сите наши селеници, меѓутоа да ги поздравам и сите гости од другите градови во Република Македонија. Со тоа значи препознавате едно добро место и еден добар фестивал и бренд за дружење, забава и позитивна енергија. Фестивалот е од сите и сите треба да го одржуваме и треба еднаш да сватат дури оние кои се од Прилеп дека овој фестивал не е нити од локалната, не е ни од Центарот за граѓанска иницијатива, ние од пиварниците. Ние само го организираме. Фестивалот е од градот и од Република Македонија. И целиот град и целата локална економија живеат од овој фестивал. Уште еднаш да му се заблагодарам на злите јазици за толку негативната енергија која има, со која придонеса да се создаде уште поголема позитивна енергија и кога и наетот ќе проработи, ете фестивалот успева. Од општината истакнаа дека за наредното 15-то јубилејно издание на фестивалот во план било во Прилеп да се донесе некое звучно светско музичко име, но за тоа ќе покажело времето. А како и секоја година, така и за наредната, во креирањето на програмата на фестивалот ќе можеле да учествуваат и граѓаните и бизнис секторот со гласање преку јавно објавена анкета. Како што и претходно најавивме, ќе поразговараме со едно од нашите најпознати телевизиски лица, Жаре Димитриовски, водителот на најгледаното ток-шоу Еден на еден. Со него ќе поразговараме околу неговото детство, како влегол во водите на актерството и водителството и кои се неговите идни планови. Жаре, добре дојде во најновото издание на емисијата Инфорегион. Баш ми е кеф и поздрав до сите што не гледаат. Ова се денови на пивото, денови на фестивалот на пиво во Прилеп. Како се чувствуваш тука, како ги поминуваш овие денови и дали си љубител на пиво? Пијано. Сум љубител на пиво, да ти кажам право, да. И секогаш кога и дали дома, дали со друштво, после работа, си имам обичај да си отворам пивце, да се освежам, да изгледам некој филм. Така што ми е кокец на десетка тоа што веќе втора година работиме на Пиво Фест и посакувам да продолжи соработката. Се надевам дека и Прилеп и градот, значи и организаторите се задоволни од тоа што го правиме.
Дали ја пробав вкусната прилепска скара? Па редовно ја пробам, да ти кажам, право често ја се Што ти се доаѓам допаѓа на во него? Прилеп. Од све по нешто ја јадам. Знаеш што е работа? Ја уопште не се пазам. Пример да речеш нешто. Не, бе, ако ми е нешто ќе го јадам, не сум од тие такви тај се чекај Цезар салата, чекај дај ми нешто патлиџан, пиперка. Не, јадам месо, јадам паста многу. Овде има неколку добри пицерии, кај што прават супер пица. Спомнав често пати сум у Прилеп, често пати одам и на Скара, има многу убави места. Буквално после Скопје, ако видам процентуално, највеќе од времето го поминам у Прилеп, да ти кажам право. Како ти се допаѓа атмосферата на пивофестот? Одлично, мене многу ми се допаѓаат луѓето пред се во Прилеп, бидејќи се за нијанса малку, за нијанса се по, како да речам, во Скопје е малку по тврда атмосферата, малку по нервозни некако се луѓето. Оде во Прилеп секогаш кога ќе дојдам чувствувам дека малку порастеретено е, не дека како не се безгрижни прилепчани и не знам што, да не бидам сватен погрешно, ама понекако убаво се чувствувам кога сум тука и попријатно малку. И имам за среќа супер пријатели тука и навистина гледам и не само за работа, да си дојдам секогаш кога дали проаѓам низ регионов или нешто, така што ми е буквално можам да кажам омилен град после Скопје. Ако те стават главен организатор на пивофест, што би сменил? Па генерално јас се слагам дека има бендови кои што може да прават добра атмосфера, не мора да се турбо фолкери да речеме. Ако веќе спаѓа, зашто не знам, више не има жанр турбо фолк, тоа од каде да знам, све е веќе измешано и сам знаеш. Ама има и такви. Сега пази, организација на ваков фестивал, ја искрено морам да ти кажам дека треба да им се честита на луѓето што го прават, бидејќи се многу малку луѓе што го прават реално. Значи за фестивал кај што кумулативно од 4 дена ти доаѓаат, што знам, некои си 300.000 можеби, значи посетители, ако ги собереме, тоа треба да има многу голема, многу масовна организација. Кога ќе има масовна организација, ќе има и многу повисок професионализам во работата. Но со оглед на ресурсите што ги имаат и бројноста на организацијата, луѓе прават чудо тука, наистина, и треба да Прилеп горд со тоа што го има Пивофест и дај Боже да продолжи да го негува и да го поддржува, мислам, не само градот, туку и прилепчаните сами. Сега би сакал да се вратим малку назад, некаде на интернет за тебе прочитав дека си започнал да читаш на 2,5 години. Да. А на 3 години латиница. Да. Што читаш на 2,5 години? Ментален. Читав, сега ќе ти кажам, Нова Македонија. Мајка ми тогаш специјализирала, таа е доктор и специјализирала радиодиагностика. И немала кај да ме даде да ме чуваат. И ме навикнала, идеш за чудо, да као сега мама ќе учи, ајде и Жаре да учи. И мајка ми чита од книгите радиодиагностика, а јас учам од Новата Македонија. И така сум научил да читам, да ти кажам. Прво буквите, еј мамо види Ч, и види оде Дж, Ж еј види Ж, Жаре, Ж, и сум почнал некако. А на 4 што правиш? Па продолжила да учи, ама после српски книги учела изгледа. Така некако да ти кажам, право, ама ете шо. Абе не дека има некој фајде од тоа. Во прво деление сум, така и сум почнал јас од цела оваа работа, од тоа што сум читал од многу мали нозе. Во прво деление сум се правил многу паметен на децата, пошто другиве не знаеле, да речеме, не ги знаеле толку буквите, не знаеле да читаат. И јас сум се нервирал, како можеш ти да не знаеш да читаш, сум им викал таму. И што ми била учителката, значи класна, како и да се викаше, им рекла на моите, одете носете го детево во институција. Одете носете го детево во МТВ, има аудиција за детско драмско студио. Мора негде да ја канализира таа енергија, да не се нервира многу во класов. Сакаше да одиш во детско драмско студио? Да. Од каде љубовта кон актерството, кон телевизијата? Па таму фактички ми е всадена, пошто таму почнавме со радиодрами, со први некои такви играни серии, Здраво генијалци беше тогаш. Од тогаш ете многу градоначалници излегува од таа екипа. Видиш, може ја ќе видам следено, кај знаеш. Сега си во контекст со ти градоначалници? Не, како се подолма што прават? Не. Градоначалник пар неколку само знам, мислам градоначалници, едниот од Мавро Ростуше, одличен човек, и Маријан од Прилеп исто така одличен човек, други не знам градоначалници. За среќа или жал, не знам што да кажам. Ама така почна целава работа. Која беше твоја прва улога?
Прва улога беше да мафтам у здраво генијалци, вака беше камерата и имаше многу деца, тука беше Билјана Беличенец, нешто вајда Владимир Туфи двојче, не знам, нешто правеа веројатно и као они требаше да кажат нешто. И демек овде идат од јавна шпица и пред од јавната шпица јас требаше ова да го направам. И го направи на 6 години. И така започна кариера. И така тргна од тој момент, да, од мафтањето, ага и уште мафтаме. И некој имаш завршено? Средно економија бев, факултет новинарство и магистратура маркетинг. Значи од све по нешто удри. Како се Дај што даш, само диплома да е. Како се споја сите тие струки, новинарство, економија отидов средно заради брат ми беше економско и искрено сакам економија многу. До ден денес сакам економија многу и пратам, следам, читам. Завршив таму што завршив, немав некоја, сакав ФДУ да одам. Значи на факултет. Во тој момент баш многу и не им беше некоја си убаво. Периодот за глумците не беше баш многу добар, не се ни игра филмови, значи не се ни снима представи, многу беше слабо, незадоволни беа, им кратеа плати, не знам што, и многу беа депресивни и се сеќавам дека многу од актерите ми не си го троши талентот на ФДУ, оди нешто друго, глумец може да биде кој сака. Не му треба диплома или нешто, кој сака може да биде глумец, да застане пред камера или не знам што, или да си крај крајава да си продуцира филм ако собере средства. И така решив да идам на новинарство. Искрено да ти кажам, обично така се смееме. Не. Тогаш се смеевме во групата дека сите сме као луѓе што не сме знаеле кај да одиме. Генерално на новинарство одат таквите, што не се ни за економија, што не се ни за правно, што не се ни за не знам спорт или ваму. Ја да размислим уште 4 години. И ја едно и наслак иде, знаеш, и така генерално се собравме. Не жалам, не. Не жалам да ти кажам. Сега си водител на најгледаното ток-шоу во Македонија. Како започна таа приказна во А1 телевизија? Па бев работев во А1 ексклузив, тогаш беше таа прва од тој тип на емисии каде што нели имаше еден водител и полно прилози. Ред Карпет беше тогаш популарна на Нова ТВ, хрватската, и кога сакавме да направиме некаков пандан, јас тргнав, иначе многу не тргнав уопште за тоа, бев да не долго на широко работев и во други телевизии. Се затвори Спорт 4, спортска телевизија, таму коментирав надпревари. Чудо. На средна школа коментирав Федерер Надал прво финале тенис во Македонија. Луда работа, не знам како ми дозволиле да ти кажам. И NBA коментирав исто. И француско првенство и УЕФА куп. За кого навиваш? Многу не сум од тие што се палат. Ако некој победува Јувентус да победи, ќе ми биде кејф. Ама и да изгуби, не дека сега ќе се фрлам од тераса. И се затвори Спорт 4 и така тргна целата работа, знаев дека ќе одам на новинарство, бев четврта средно ми се чини или прва факултет така нешто и нај фер без никој ни врска ни ништо си пуштив CV во А1. Онака нит да очекувам, нит мислев дека некој ќе ми се јави, ме побара, ме викна. Ме ставија пред камера, првото нешто што го правев беше фактички спремавме како аудиција за она што после тоа стана 4 сезони готварската емисија, оваа за готвење емисија. Ја бев таму со тавчињата, човече, правев. Тоа ми беше мене видеото прво за да видат како сум пред камера. И они го гледаат тоа. Сега? Добар сум, озбилно, сериозно, не се знам, стварно знам. Речи си се. Полнети пиперки правам бурек, правам со готови кори сега, не дека ги сукам. Се правам, озбилно. Грав знам да направам, леки тие глупости, се манџи правам, се. И супер правам дури, одлично. Така бар ми викаат, може ме лажат. И така тргна работа и ми рекоа, бе, слушај, супер, добар си, ама и нешто друго да правим со тебе, батели готвење. Кој ќе гледа 19 годишен, 18 годишен како готви човече. И така тргна ексклузивот, тераше што тераше, малце се презаситив, искрено станав и уредник на ексклузив после тоа и ми беше досадно, едноставно. Тоа е, не се пронаоѓа, многу монотонно некако и ми се правеше емисија. Јас сум ептен американизиран вака како лик и сум пораснат со Конан О'Брајан и Лено и Летерман и стари дури емисии имам гледано Џони Карсон, од тој тип на лейт најт ток шоу, да речеме тој формат. И многу сакав тоа да си го правам и крај. За среќа ми дозволи раководство во А1, почнав на А2. Истера таму, продолживме со А1, А1 се затвори и од тој момент сплет на околности направивме продукција наша. Со продукцијата членувавме во еден словенечки бизнис клуб и на еден од тие коктелите ми приде
Никола Маđаревски, еден супер господин од Скопје, кој подоцна, мислам во тоа време беше на Љубљански млекари директор, и рече зошто те нема на телевизија, прави некои проекти, јави ми се, сакам да те поддржам. Гревото е да те нема. И така почна буквално приватно да ја работиме еден на еден, многу прво со и мали средства и скромно студио снимавме во Сити Хол во МКЦ, одеше на Алфа, продолживме на Алфа цели 3 сезони, си од сезона на сезона се зголемувавме и се правевме и студио наше, зголемувавме и екипа и сега можам да кажам дека работат едно 35-6 луѓе на еден со се, значи техничари, сценаристи, има петорица и така натаму, имаме собствено студио и тераме уште напред, да ти кажам. Заврши 7-та сезона, да. Ја очекува 8-та. Да, од есен почнуваме со 8-та. Колку си задоволен од овие 7 изминати сезони на 1 на 1? Абе, многу работа. Знаеш, тоа е причината зашто нема такви емисии. Многу е тешко приватни поуште помалку. Приватни не ни гледам дека има друга некоја приватна во собствена продукција што си ја работиш. Зошто нема ток-шоу? Тешко е да работиш. Тешко е, многу многу е од тешко. финансиски аспект? Пред се од финансиски аспект. Телевизија е многу скапа играчка, тоа многу луѓе не знаат. Не е воопшто ефтино да правиш нешто, освен да речеме ваква работа. Сега да си седнеме вака со камера една и да си снимаме, може да се издржи, окей. Ама ти ако аспирираш, имаш амбиции за нешто такво големо, тоа е многу комплициран залак и не секој е спремен да работи, што е популарно сега 24/7. Да се работи, не секој е спремен. Ама ние решивме да работиме така и до ден денес буквално јас пијам во канцеларија, ако ми веруваш и ако ме веруваат гледачите, ја во 8:30 секој ден станувам и буквално до 7:30, 8 навечер не излегуваме од канцеларија или студио. Тешко ли да се донесат сите тие гости кои што доаѓаат кај тебе? Па веќе не, беше тешко, да, ама веќе не, веќе ја знаат, веќе самите и куки да речеме што се промотери на концерти и слично, дури и самиве пејачи више ја знаат емисијата, голем дел од нив били и по 2 пати, по 3 пати, кај да знам Желјко Самарџич, Владо Георгиев, некои такви, знаеш, биле повеќе пати окей, и веќе самите и си се јавуваат. И викаат, имам концерт во април, ајде да дојдам во март да го промовирам. Дали си задоволен од досега постигнатото? Сум да ти кажам, да, зашто... Идни планови не остварена желба? Па, веќе да ти кажам, право покривме многу од тоа што сакавме да покриеме, ништо се шириме понатаму. Земаме сега да речеме за идната година ќе имаме и странски сценаристи. Не само овие македонските, каде што работиме еден многу солиден тим, одличен тим, од искусни пишувачи кои што работат и во агенции, кои што има и тука некои што се бават и со комедија и актери. Сега ќе имаме и еден од Словенија и еден од Србија, значи сценаристи кои што ќе помагаат. Тоа не дека е, не знам, од причината буквално ние едноставно да шарено да биде повеќе. Колку ти учествуваш во создавањето на сценаријата? Па максимално. Генерално да речеме, оној делот што е со гости е комплетно речи си го работам јас и брат ми го работиме. Овој другиот што е дел со скечеви, со монолози, значи стендапот што го правиме, тука помагаат плюс уште 4. Ама е тим, цел тим, знаеш, не е далеку од тоа дека нешто сам правам. Го спомна стендапот, докаде си со тоа? Дали ќе имаме наскоро организирање на некој вид на стендап настан? Се уште не. Треба време полека да се работи на градење на таа сцена кај нас, ама ќе си дојде, рано е, знаеш, тоа е многу младо како жанр, да речеме стил на изразување. Немаме стендап култура, така кажам? Па стендап генерално скапа работа, знаеш, ти треба да платиш 200-300 денари или колку и да е за да гледаш некој како зборува 30 минути, тоа на луѓето едноставно си имаат луѓето други приоритети, знаеш, прво да се прехранат, после ќе гледаат култура или ако ништо друго прво на кино ќе отидат, зашто е сепак малце поевтин тип на ентертејмент. Ова е скапа работа, не може туку така. Знаеш, не е, треба да се работи на други некои општествени работи, само по себе после ќе си дојде. И стендап и некои други такви жанрови кои што бараат, да речам, малце по саглам општество. Дали за крај може да не откриеш малку од она 8 сезона што би не очекувало? Дали се подготвувате ли? Па сега работиме на овие што ни со врските, бидејќи паралелно со тоа работиме со нашата маркетинг агенција 1 на 1 и имаме полно клиенти. Гледаме лето од тие работи да ги довршиме некои што имаме некои кампањи да ги склопиме, што ни се останати и некаде од септември ќе почнеме. Се уште немаме некои конкретни подготовки. Го екипираме тимот, а после ќе видиме дали нешто ќе отфрлиме, дали нешто ќе додадеме, ама уште искрено не знаеме.
не сме мислеле. Многу работа на одмор, ќе одиш некаде? Ќе скокнам, да, на крај на месецов. Ќе имам 2 недели, ќе отидам, мислам без тоа не можеш. 2 недели колективно одиме, цела фирма, малце да оладиме глава, па да фаќаме после тоа. Ти благодарам на твојот разговор во емисијата Инфорегион. Фала ти и фала на гледачите. Се гледаме. Доколку сте слободни овој викенд, а не знаете каде да отидете, ви препорачуваме да го посетите манастирот Свети Никола, кој што се наоѓа во срцето на прилепскиот дел на Мариово во селото Манастир. Ова е едно од ретките живи места во овој крај кој што навистина плени со својата убавина. До манастирот Свети Никола во селото Манастир се стигнува кога од Прилеп ќе тргнете по патот за Мариово. Откако ќе го поминете легендарниот Расимбегов мост, на 2 километри од реката Црна треба да завртите во десно. И од тука па се до селото Манастир има уште околу 3 километри. Манастирот се наоѓа во централниот дел на селото, практично во минатото кон крајот на 15-тиот век. Селото настанало од страна на момоците и луѓето кои што работеле за манастирот, па така и го добило своето име. Денес во манастирот живее трочленото монашко братство чиј игумен е отец Никола, кој топло не прими во својот дом и ни раскажа повеќе историски факти за овој манастир. Првата црква тука е изградена кон крајот на 11-тиот век. Од записот во првата зона фрески, сочува на двете страни во централниот кораб од црквата, се дознава дека неа ја градел протостаторот Алексеј, вујко на византискиот цар Алексеј Комнен. Но таа црква која што тој ја градел, се разурнува во првата половина од 13-тиот век и потоа ја обновува игуменот Акаки во 1255 година. Од тогаш па се во наредните 10 години трае фреско живописувањето на манастирот. Првата група мајстори работеле во олтарниот дел, а останатите во централниот кораб на црквата и воопшто во науката, во историјата на средновековната христијанска уметност во Македонија. Тоа сликарство представува едно антолошко дело од тој 13 век. Прво, заради стилските особености кои се разликуваат од останатите традиции на Охридската тука иконографија во Македонија, сушност целиот овој Мариовско-Мегленски регион гравитира на еден начин и на црковно, духовен и културен план кон Воденско, таму Солун и престолнината Константинопол, па така и градителските особености и внатре стилските на иконографијата припаѓаат на Константинополската иконографска школа. Нешто што е многу ретко кај нас во Македонија, но во редот со тие останати 5-6 споменици црковни се наоѓа овој манастир и со оглед на тоа дека се работи на фрески од 13 век се сочувани мощне добро. Белезите се присутни на една типична монашка тематика во иконографијата. Над првата зона фрески постои една зона на медаљони на маченици, нешто што е типично за периодот во кој што е настанат фрескописот, во кој што средновековното монаштво буквално се поврзува како континуитет и како наследник на ранохристијанското мачеништво. Тоа денес во црквата се вика така наречено бескрвно мачеништво за Христос, затоа што ако во првите векови луѓето умирале за верата и заради Христос, во средниот век тоа мачеништво се преселило во внатрешните простори на човекот. Кога станува збор за монашката тематика на фрескоживописот, тука карактеристична и фреската така наречена лествица, каде во 4-тиот век Свети Јован Лествичник напишил книга со ова име, која што представува буквар како треба да изгледа еден монашки живот. Преку овој фрескоживопис се посведочува и врската со Охридската архиепископија и овој манастир, преку една фреска во олтарот, каде што е насликан Свети Климент, првиот охридски архиепископ.
Вакви фрески, каде што светителите се представени во една надприродна големина, која што некаде поминува и до 2,5 метри, единствено може да се сретнат само тука, во селото Манастир во Мариово, во црквата Света Софија во Охрид и во манастирот Водоча во Струмица. Инаку, ова е карактеристичен начин на сликање од Константинополската школа. Другите особености укажуваат на таа константинополска иконографија и кај нас може да се споредат единствено со црквата Света Софија во Охрид, нели од Самуилово време и струмичките, особено струмичката црква во Водоча, во манастирот Водоча, каде што на ист начин се презентирани мачениците, светителите во првата зона фрески. Тие се насликани со надприродна човечка големина, некаде се повисоки и од 2,5 метри. Нешто што никогаш не било типично за локалните црковни иконографии кај нас во Македонија. Така да и ден денес, заради големите оштетувања во Света Софија, во Охрид и во Водоча, единствено тука во овој манастир може да се види фреска со такви размери, што е пак од друга страна многу умесно во однос на новите цркви и новите црковни градителски традиции кај нас во Македонија, што има од кајде да го видат тој урнек и тој пример што кај нас го немало. Од крајот на 11-тиот век, па се до крајот на 14-тиот век, за манастирот има доволно аргументација да се зборува дека тој бил силен духовен центар на целиот регион. Археолошките истражувања кои што се направени во манастирот укажуваат на постоење на огромен број на манастирски комплекси, монашки конаци, трапезарии, работилници и други објекти кои што биле во функција на самото манастирско живење. До нив се пронајдени големи гробници, некропола една средновековна, и тоа од 12 до 14 век, во која се откриени неколку благороднички гробови. Најинтересното е што во самата црква археологијата покажа два епископски гроба за кои што се сочувани инсигниите и неколку благороднички гробови кои што се поврзуваат со ктиторите, односно основачите на самиот манастир. Во средновековните манастирски традиции особено карактеристично било ктиторите или дарителите на манастирот, оние што ќе се вложат и духовно и материјално себе си во изградата на еден манастир, да имаат особена почит и едно место, положба во животот на самиот манастир, а дури и откако ќе се упокојат, да имаат едно почесно место во самата црква. Монасите низ вековите понатаму се обврзуваат молитвено секогаш да живеат во заедница со нив. Така да можни се повеќе хипотези во која смисла се пронајдени епископски гробови во манастирот. Едната од нив укажува на врската со Мариовско со Мегленскиот регион, и за што точно и знаеме од записите на Иван Снегаров во историјата на Охридска архиепископија, дека во целиот тој средновековен период Мариовскиот регион црковно не бил под јурисдикција на Пелагониската епархија, туку на Мегленската епархија, која што имала центар во близината на Воден. Докази за постоењето на развиен монашки живот тука има се до 14-тиот век, а од тогаш па понатаму тие докази стануваат се посиромашни. Во 19-тиот век настанува штедно разорување на црквата од непознати причини и неа ја обновуваат жителите на селото Манастир. После децении на пауза на монашки живот во манастирот, во 2007 година Синодот на Македонската православна црква донесува одлука тука повторно да заживее монашкиот живот.
Со благослов на надлежниот архиереј, господинот Петар, во 2008 година тука доаѓа отец Никола, кој што претходно живее со братството во манастирот Зрзе. Денес во манастирот живеат тројца монаси, е многу попосетен од пред 8 години. Се изгради, ако може така да се каже, едно широко духовно семејство кое што е дел од животот на манастирот и се вложува во самата обнова. Она што за нас представува најголема радост е што литургискиот и духовниот живот во манастирот буквално од првиот ден на моето доаѓање во манастирот тече во еден непрекинат континуитет и оние кои што се вистински поклоници и боготражители навистина тука наоѓаат едно катче каде што можат да се сретнат со Бога, да изградат заедница со Бога, да се помират со Бога и со луѓето и преку контактот со монасите, оние што го посветиле целиот свој живот, целиот свој потенцијал, сите своји дарови ги принесле на Бога, да најдат во нив вистински пријатели и едни патокази за животот што го живеат во современиот свет. Денес Министерството за култура и Заводот и музеј Прилеп се грижат и поднесуваат голем број проекти околу конзервација и заштита на црквата. Претходно археолошки беше испитан целиот овој терен во и околу манастирот. Во изминативе години беше изграден и монашки конак, кој што за прв пат овозможи монасите тука нормално да ги извршуваат своите активности. Покрај ова, во наредниот период, во смисла на градежната обнова, ни следи президување на старите оградни зидови, на подпорните зидови од сите страни на манастирот и изградба на гостински конак, на камбанарија, на манастирска порта и на ателје, на сите оние потреби што еден жив манастир ги има. Се надевам дека со Божја помош и тоа ќе тече во едно споро, но убаво темпо, што ќе ни овозможи да обстоиме во првенствено во овие духовни активности за кои што ви кажувам. Манастирот се обидува и преку различни активности да води еден самостоен живот без да зависи од добрата волја на поединците и за мене секогаш бил еден восхитувачки момент од Евангелието во кој упатува на тоа дека човекот треба да живее од трудот на своите раце. Монасите денес живеат од својата економија. Одгледуваат градинарски производи, произведуваат чист еколошки мед и чуваат крави и телиња. Ова мало магично место навистина вреди да се посети и да се почувствува неговата убавина и близината на Бог. Верувајте, нема да зажалите, ако следната ваша дестинација биде манастирот Свети Никола во селото Манастир во Мариово. Со оваа предлог дестинација за посета на манастирот Свети Никола во селото Манастир во Прилепскиот дел на Мариово го завршуваме ова издание на Инфорегион. Со повеќе и со многу поинтересни содржини се гледаме наредниот четврток. Пријатно!